По вчерашното заменување на тренерот Горан Здравков од Брегалница, денес оставка поднесе неговиот помошник Ангел Темелков од позиција на асистент тренер. Тој рече дека чувствува етничка и морална одговорност да си даде оставка, додавајќи дека на клубот му се потребни нови лица и нова енергија. Поминав прекрасен период од година и пол во Брегалница, зашто упатувам огромна благодарност до управата, вработените и играчите на клубот. Од позиција на асистент тренер, чувствувам етнички и морална одговорност да си дадам оставка. На клубот му се потребни нови лица и нова енергија. Јас имам за цел да градам своја собствена тренерска кариера, рече Темелков по заминување од клубот. Како што веќе објави телевизија Мнет, нов тренер на Брегалница Трајче Сенев, а неговото деби ќе биде овој викенд против Шкупи на градски стадион во Штип.